Две третини од населението во Македонија користи дрва за огрев. Останатите струја или друг енергенс. Ова се податоци кои ги објавуваат Македонски шуми. Како резултат на ваквата состојба, велат од претпријатието, го планираат производството на огревно дрво. Состојбата во земјава се отсликува и во регионов. Повеќето од анкетираните и оваа зима ќе се топлат со дрва. Дрва. Зошто? Па у село сме. Од село сме и Поевтино е? Поевтино е. Поевтино тамо, дрвата ги береме наши. Така. Иначе на струја нема тамо. Со дрва. Зошто? Затоа што се поевтини. Него овде кој сум со струја. Имам парно со струја, али сум задоволен. Во реду е, немам проблеми. Со дрва се греем. Па така, ние смо постари луѓе, сакамо потопло, па со дрва. Затоа. Имате обезбедено дрва? Немам уште. Сега. Комбинирано. Со дрва и со струја малку. Меѓутоа, поради загадувањето ќе треба да пазиме повише, зашто има многу загадување и треба да се преиспитат, мислам, дрвата, треба да бидат суви, за да не има загаденост. Значи да се следат тие стандардите за употреба на дрвата. Имате ли обезбедено дрва? Моментално сѐ уште не, меѓутоа скоро ќе обезбедиме. Дел од граѓаните снабдувањето со дрва за следната грејна сезона го започнуваат уште кон крајот на пролетта. Оние пак, кои тоа не го сториле, имаат можност до 30 септември да ги искористат попустите објавени деновиве, а се однесуваат на намалувањето на цената на буковото дрво за 10%. Со тоа, метар кубен сега чини нешто над 2100 денари. Се работи за цени кои важат единствено во складовите на Македонски шуми. Кај приватните продавачи, цената е над 2500 денари за метар кубен буково дрво за огрев.